Праќајте му јагниње на владетелот на земјата, од стената кон пустината до гората на Сионската ќерка, како разбегани птици, како растурено гнездо, ќе биде Моавската ќерка при Арнонските бродови. Дај ни совет, донеси одлука, среде планне распрострија својата сенка како ног. Засолни ги протераните, не предавај ги бегалците, остави ги протераните да престојуваат при тебе, Моаве, биди им закрила пред разорнувачот, која ќе докрајчи измачувачот, која ќе го снема опостувачот, која ќе исчезне угнетувачот од земјата. Ке се утврди престолот со милос и на него ке седи верно во Давидовиот шатор, судија која бара правината и ја врши правдата. Чувме за Моавовата гордост, за прекумерна гордост, за гордоста, за надуеноста и за самонаценувањето. Суетно е неговото фалење, затоа ридаа Моавците за Моав, сите тажат заедно. За низи од Суво Грозје, од Кир Аресет, тажат горчливо поразени. Зашто овенаа есевонските ниви, сивамските лозија и лисијата им ги исчукаа господарите на народите, достигаа до јазир, навлегуваа во пустината, неговите гранчиња се ширеа се до морето. Затоа плачам за сивамското лозије, како што плаче јазир, јас те залевам со солзи, Есевон и Елеал. Зашто во времето на твојот гроздобер и на твојата жетва нема веќе шумна радост. Ги снема од плодоносното поле веселбата и радоста, во лозијата не се пее весело, не се воскликнува од радост, не се гнече гроздијето во садовите, молкна подвикувањето. Затоа мојата утруба за Моав трепери како харфа, а моите гради за Кир Ерес. Напразно се покажува Моав, се изморува на високите места, до агјајки во светили за да се моли, ништо не ќе постигне. Ова е словото што некогаш Господ го рече против Моав, а сега Господ зборува вака, за три години, наемнички години, Моавовата слава со сето негово големо мноштво ќе потемни, а што ќе остане од неа? Ќе биде малечко, слабо и немокно,